Со планот за развој и обнова на Попова Шапка, оваа пролет ќе започне реализација на нови инвестиции, кои ќе го заживеат овој зимско рекреативен центар во Тетово. Ова го изјави кандидатот за градоначалник од ВМРО ДПМНЕ Горан Манојловски за време на денешната посета на Попова Шапка и манастирскиот комплекс Свети Наум Охридски. Денеска бевме во посета на зимско-туристичкиот рекреативен центар Попова Шапка, воедно бевме во посета на манастирскиот комплекс Свети Наум Охридски Чудотворец, каде што ги посетивме сите убавини на оваа наша прекрасна зимска убавица и би сакал да ги подсетам сите граѓани на Тетово дека и во нашата програма е наведена дека со планот за развој и обнова на Попова Шапка со самото започнување на пролетта ќе започнат да се реализираат поголем дел од инвестициите кои што долго време се најавувани, а воедно и со тоа ќе започне заживувањето на овој зимско туристички рекреативен центар кој представува бисер на зимскиот туризам во Македонија. Како партија ВМРО ДПМНЕ од Тетово, заедно со победничкиот тим на советници и со кандидатот за градоначалник доктор Горан Манојловски, дојдовме овде на оваа наша македонска лепотица да ги видиме убавините, да видиме што ни престои понатаму како советници кои ќе влеземе во општина Тетово да промениме за доброто на туризмот, затоа што ние како партија ВМРО ДПМНЕ имаме визија за секогаш. Кандидатите за градоначалник и советници од ВМРО ДПМНЕ во попладневните часови остварија средба и со македонците од Егејска Македонија.